Според бројот на хоспитализирани во клиничката болница во Штип, короната веќе е со 50% сила. Од расположиви 100 места предвидени за пациенти со ковид-19, капацитетот е пополнет до половина. Во модуларната болница се сместени 28 пациенти, а на инфективното одделение 22. Од нив 35 се на кислородна поддршка. Во дневната амбуланта се третираат 20 пациенти. Информираат од болницата. Идентична е состојбата и во Кочанската општа болница, каде бројот на пациенти исто така е на половина во однос на капацитетот. Денешниот ковид извештај може да ви кажам дека е поповолен во однос на минатата недела. Имаме хоспитализација само на 17 пациенти, од тие 10 се на малку со потешка клиничка слика. Имаме двајца пациенти што доаѓаат како дневна болница и имаме околу 16 слободни места. Добра вест е што по подолго време оваа ноќ немаше починати пациенти ниту во Штипската, ниту во Кочанската болница. Заклучно со вчерашниот ден, во регионот има 652 активни случаи, а вкупниот број на починати е 432.